Технолошко-техничкиот факултет на овој настан денес ќе се представи со дело на студентите на студиската насока дизајн и технологија на текстил и облека, како и прекранбена технологија. На самиот настан ќе бидат представени проектни активности, студентски слободни активности и дела на дипломски работи на нашите студенти. Самиот приказ на Технолошко-техничкиот факултет ќе биде во облик на една концепцијска изложба во која што фокусот и идејата ќе биде ставен на нашите студенти, поточно на нивните идеи, на нивните способности, на нивната инвентивност, на нивната креативност. Сметаме дека со едно вакво интелектуално модно представување ќе представиме и нашата визија, визија за една посветла и поперспективна иднина на младите, бидејќи денеска покажавме дека младите можат, младите знаат и младите умеат. Навистина ни е големо чест и задоволство што сме дел од еден ваков настан, бидејќи е многу важно сето она што е сработено во текот на годината да можеме некади да го представиме. Нашите студенти беа дел од проекти активности, беа дел од регионални и меѓународни модни настани, беа учесници во филм. Сметаме ТТФ како висока образовна институција смета дека доколку студентите ги ставиме да бидат дел од проектните активности на факултетот, ќе можеме да им дозволиме и простор за нивна критична мисла и самоизразување и на тој начин ќе создадеме едни млади, перспективни идни студенти кои што ќе можат да ги прифаќат предизвиците на новото време. Јас навистина се радувам и надевам дека Угаде и Видина ќе остане еден отворен универзитет кој што ќе нуди безброј можности за младите. А Технолошко-техничкиот факултет докаже дека е една зрела институција која што продуцира не само студенти на додипломски и постдипломски студии, туку можеме да се похвалиме навистина за солиден број веќе на доктори на науки, така што не само што Технолошко-техничкиот факултет создава инженери кои што се стручни и кои што имаат визија, туку тие студенти можат и таа визија да ја претворат во реалност.